Мислам дека еден од клучните проблеми кои што се појави или кои што не обременува, кои што ни прави проблеми во оваа земја, е тоа дека за овие 27 години ние во суштина не успеавме да направиме стабилни институции кои што ќе бидат основа, да кажам, темел на општеството, и токму поради тоа ги гледаме сите овие проблеми кои што се појавуваат, каде што народот со право, да кажам, нема доверба во институциите, нема никаква почит, дали се работи за здравство, за образование, за управа за јавни приходи или за било која друга институција. И мислам дека тоа е некаков поголем проблем, да речем суштински, кој што нормално е врзан со сите други проблеми кои што ги имаме во земјата пред се, со корупцијата и останатите, да кажам, транзицијски проблеми кои што се уште ги влечеме. Најодговорен за таквата ситуација се сигурно политичките елити, кои што не разбраа дека со стабилни институции ќе произведат некакво стабилно општество, и секоја гарнитура што доаѓаше на власт мислеше дека треба да се менуваат од корен институциите и дека се од предходните не важи и не функционира. Значи, не се имаше дослух да се свати од прилика како требаат професионално да функционираат тие институции. И најголем проблем заради тоа е таа една партизација која што имаме во општеството, буквално се поделени на два кампа луѓето, и се што прават едните е лошо за другите и обратно. Мислам дека треба да се седне за клучните, да кажам, институции во оваа земја, да се продискутира и да се договорат сите во парламентот, да се договорат за прво што е клучно проблематично во државава, кои се тие институции кои што треба да заздрават, и понатаму да се воспостави, значи да се гласа, да кажам, за начин на кој што би требало тие институции да залечат, и тоа да се почитува од било која гарнитура следна што ќе дојде на власт. Затоа што вака како што гледаме, јас мислам со било кој човек да направи муавет денеска, нема буквално доверба во никого. Мислам, живееме во една земја каде што луѓето малтене се потпуно разочарани, мислат дека, не знам, судството е партизирано, новинарството е партизирано, или, не знам, проблематично е, нели, на колена е образованието, истото се случува и со здравствениот систем, така што мислам дека тоа би било стварно клучно да се договорат сите и да разберат дека тоа е самата суштина на државата,